10 години насилство и мракобесие, криминал и корупција, режимот на Никола Груевски на заминување посега по нашето најсвето, нашите фамилии и нашата приватност. Пред два дена, нечесници дојдоа кај мене дома и ги вознемирија моите малолетни деца. Во исто време. Вие, кои нему му верувате, тој ги тера на криминал вашите малолетни деца да ги напаѓаат и вознемируваат оние што јавно се спротивставуваат на неговиот криминал и јавашлак. Тоа не е патриотизам. Тоа е сеење на омраза, создавање на раздор, поттикнување на конфликт и нови поделби. Тоа се очајнички потези за да се спасат криминалците. Спасот за криминалот не може да се пакува ниту продава како патриотизам. Заедничка Македонија не се гради со криминал и корупција, со омраза и раздор, со заплашување и со насилство. И ве повикувам да останеме смирени и достоинствени. Правдата сепак е на наша страна. Ќе има промена на власта, но нема да дозволиме насилство и конфликти.